Во техничка организација на Џудо Федерацијата на Македонија и со поддршка на Џудо клубот Сейшен од Прилеп се одржа конститутивна седница на Федерацијата, на која присуствуваа и претставници од кочанскиот џудо клуб Гладиатор. Со засадување дрвца и со други активности пак беше одбележан Светскиот ден на џудото, 28 октомври. Се одржа првата конститутивна седница во нашата федерација, каде што беше избран и конституиран извршниот одбор на федерацијата и се разговараше на неколку точки, од кои најбитни беа точките за подигнување на квалитетот на џудо спортот, како во нашата држава, така и на европските првенства и на светските првенства. Покрај другото и по завршување на конститутивната седница, бидејќи денеска е Светскиот ден на џудото, со манифестација, овај, „Засади дрво“ и мотото од Светската џудо федерација „Засади дрво“, сите клубови кои што беа присутни, претставниците од клубовите, бевме на местноста викана Селце, каде што секој даде свој придонес од нашата федерација со засадување на свое дрво. Исто така морам да нагласам дека од џудо клубот Гладиатор имаше претставници кои што дадоа свој придонес со тоа што го претставија како клубот, така и градот Кочани во одржување на оваа манифестација. Клубот Гладиатор во моментов е сконцентриран околу подготовка за државното екипно првенство, кое што е во техничка организација токму на кочанскиот клуб и на градот Кочани, а кое што ќе се одржи во декември, како и на полагањето на децата за појаси.